Вчера около 11 часов и 30 минути на пат от Гевгелия Богданци приведени се три лица за тоа што Кајнев е пронеден хероин, две од Гевгелија и едно од Богданци. Дополнително е извршен претрес кај лицето во Богданци и во неговиот дом се пронајдени хероин, марихуана, семки од канабис, дигитални ваги, пари кои потекнуваат од продажба на дрогата, како и други предмети кои што не се битни за истрагата. Лицата се приведени во полициска станица и во координација со обвинителството ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави.